Ниска доверба во правосудството, висока корупција и предмети без разрешница. Граѓаните трпат и чекаат правда со години, а револтот дополнително расте со измените во кривичниот законник, со кои застареа неколку кривични дела. Ова беа дел од заклучоците од панел дискусијата «До правда преку неправда, правосудството дежурна жртва на повисоките цели». Не може граѓаните на оваа држава да трпат вечно, да бидат необавестени и да чекаат на правда со години. Каква е таа правда? Па еве што се случи. Заради таа бавна правда во државата, на крајот се донесе законот, измените на кривичниот законник и што се случи? Сега се застареа кривичните дела, сите тие луѓе отидоа на абор. Дали законот за амнистија ќе го реши на долг рок проблемот со пренатрупаноста во затворите? Според актуелната судика во Кривичен, Билјана Куцевска, судиите треба да судат повеќе алтернативни мерки ке обвинетите, кои ги исполнуваат условите, отколку затвор. Дека, за жал, многу е мало времето кое што ги пуштаме на условен отпуст осудените лица, за да може тие и да се интегрираат во обштеството и да имаме континуирано растеретување на затворската популација. За жал се поднесуваат постојано барања за условен отпуст, но она што законот го предвидува е дека на условно отпуштените осуденици може да бидат изречени мерки на обврски за грижа, заштита и помош. И американската амбасадорка Анджела Агелер неодамна по посетата на Врховен суд порача дека политиката треба да ги тргне рацете од судството. Според невладиниот сектор пак, лошите оценки се резултат на состојбите во правосудството. За да докаже дека правдата важи за сите, велат судиите мора да докаже дека работат чесно, без разлика кој седи на обвинителната клупа.